Средбата Мицкоски и Ахмети останува целосно во тајност. Од ВМРО-ДПМНЕ не сообщуваа детали од едночасовната средба меѓу лидерите на ВМРО-ДПМНЕ и на ДУИ, кои се одржала вчера во една од просториите на Собранието, а на која се разговарало за можностите за заедничка соработка и формирање ново парламентарно мнозинство. Единствено најавија дека се можни дополнителни средби и разговори. Правиме напори да формираме парламентарно мнозинство. Во однос на средбите, вчера имаше и јавна информација дека имаше средба помеѓу председателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски, председателот на Демократската унија за интеграција Али Ахмети во Собранието на Република Македонија. Не би можел да навлагам во детали, бидејќи процесите на преговори се уште траат, за да не им наштетиме на процесите. Ништо по-конкретно нема ни од ДУИ. Бујар Османи во изјава за ТВ-21 рече дека се обидуваат што поскоро да има договор и да биде формирана владата. Не штетим паче вери нук до елем, да па институционе сигуриш нук до елем, да потен тој им чак ќе отдол само шпејт формуван институционет. Un nuk do kisha folur për situata hipotetike. Tash nuk mund të flas unë në emër të partive tjera politike, mund të flas në emër të BDI-s. Ne jemi parti politike serioze, të cilët kemi fituar bindshëm në këto zgjedhje, përfaqësojmë vullnetin e shqiptarëve. Dhe shumë seriozisht hymë në këto bisedime. Ниту од Левица не информира дали може би веќе постигнале договор со ВМРО-ДПМНЕ да формираат парламентарно мнозинство заедно со ДУИ, иако пред неколку дена Апасиев во телевизиско интервју најави дека ќе ја подржи ВМРО-ДПМНЕ. Предходно во јавноста имаше спекулации дека ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ веќе постигнале договор, но набргу потоа таа беше демантирана од ДУИ.